Автор терористички напад за неполни две недели ја потресе Европа, овој пат во Германија, во градот Минхен, откако засега според информациите де напаѓач отвори оган врз случајни минувачи кои во моментот се нашле во Трговскиот центар Олимпија. Од македонското министерство за надворешни работи велат дека барем засега нема информации за повредени или загинати македонски државјани во терористичкиот напад во Минхен. Исто така пренесуваат длабоко жалење и сочувство до семејството на загинатите и до оние кои што останаа повредени во нападот кој што се случи во Минхен. Од македонското МНР информира дека за сите прашања поврзани со безбедноста на македонските државјани кои во моментот се наоѓаат во Минхен, Германија, ги упатуваат да се упатат на дежурните телефони во дипломатско-конзуларните представништва на Република Македонија во Германија и во Министерството за надворешни работи на Република Македонија. Инаку генералниот конзулат на Република Македонија во Минхен, дежурните телефони се отворени за сите прашања кои што граѓаните од Македонија и од Германија би можеле да ги имаат во врска со безбедноста на македонските граѓани во Германија. Инаку според официјалните податоци до сега бројот на жртвите во Минхен се искачи на 9, а уште многу се останаа повредени во терористичкиот напад. Министерството за надворешни работи останува во постојан контакт со дипломатските конзуларни представништва во Германија, а ние останувваме со контакт со Министерството за надворешни работи за да ви ги пренесеме најновите информации директно во вестите на телевизија Нова.